очекуваме борбата. Овде повторно дошик од Б, категорија до 70 килограми, Ристов Бучим во Синдрес против Джезер напредок. Одлично почнува Джезер. Протестира тренерот таму на напредок. Само еден поен додели Цецев. Сега да видиме. Колку поени ќе добие Джезаир? Добива само еден поен. Жестоко почна и 20-та борачи. И по се игра ќе следиме на интересна борба. И еве го поенот за Ристов. Елегантно изравнува на 1:1. Добива таму совети од Владимир Местиришвили. Повеќе две години работи со овие момчиња, заедно со стручниот штаб и се разбира и Димче Ангелов и Слави Илиев. И повторно во таму освоја уште еден поен Ристов. Сега тој води со 2:1. Останува водството на Ристов од 2:1. Бара и Джезер своја шанса, затоа што се покажа дека умее и може. Треба да биде внимателен и Ристов. И нов поен. Нов поен за Ристов, 3:1. Ја има домашната публика со себе. Жали таму на повреда на носот Джезаир. Не
пауза се уште. Жезер веројатно ќе продолжи. Ја доби неопходната лекарска помош Иристов, се пожели на повредата во коленото. Видиме сега како ќе проводи Джезер, тој мора да биде поагилен. Повторно прекината акцијата, многу порано, отколку што продолжи акцијата на Джезер. Темпераментен и тренерот на Джезер, постојано таму скока од своето место. Надвор е тоа повторно од активната зона. Джезер атакува, но 60 секунди до крајот на оваа борба. Ристов има водство од 30:1. Влез во нозе на Джезер, еден поен, 30:2. По финишот на оваа борба, цело време, агилен Джезер, но не успева да биде доволно ефективен, што ви се рекло, или продуктивен. Сега Ристов се жали на повреда. Секунди го дела Ристов од третото место. Но сигурно Джезер нема се помери со ова, ќе се обиде. Не му дозволи. Уште еден влез на Джезер во нозе, дали ќе успее, не успева. Сидручев добро таму, Ристов, крај на борбата. Крај на борбата, победа на поени, 30:2, и уште еднаш ги добива овие заслужени аплаузи. Видовме една многу квалитетна борба.